Ајде уште еден аплауз за овие млади дечки тука. За овие тројца млади дечки, бе. Сите ми рекоа, не те познав или се помлади од 20, 10 години. Види, мора да бидам во такт со нив. Со нив се дружам, така да не издвојувам многу. Али од друга страна па ги дружите децата и не можете да не се помладувате. Да. Таков е нашиот Господ, не помладува. Кога идем наваму, Данче против тоа што избричи брадата. И викам, Данче, абе една работа си скрати. Кога идем наваму секогаш на црква се мислев дали фризурата ми е растурена и дали брадата ми е растурена. Сега мислев само дали фризурата ми е растурена. Така да. Во четвртокот кажав, ние сме и треба да бидеме и луѓе и црква што охрабруваме млади личности, како што се Гого, како што се Ели, како што се Андреј, Кате ги видов и сите оние што нели уште не излегле, али имаат што да покажат или во други случаи покажале тоа што знаат, тоа што можат или тоа во што Господ ги повикува. И нашето искуство во црква, во правење на работи, во делување во нештата не ни дава за сходно или не ни дава за право да ние покажуваме, ај не мора со прст, ама критички да бидеме настроени кон нештата. Него тоа ни дава за право да охрабруваме повеќе за нештата. Го разбираме овој дел. Многу пати сум кажал и што многу пати ќе кажам и не само ја, сите тука што зборат сигурно и меѓу вас дека ако пробаш да критикуваш во најблага форма, конструктивна критика, во љубов многу пати знаеме да кажеме. Знаете вистината во љубов да ја кажуваме. Што е вистина, ама не е целосна вистина. Треба да се внимава, али ако заборавиш да охрабруваш, тогаш си, ајде не на лош пат, ама тогаш треба да се замислиш. Така да ако искритикуваш или ако нешто расудуваш, биди спремен многу пати повеќе да охрабриш во луѓето. И така да ја охрабрувам сите вас младија и сите останати да едноставно тоа што сте повикани или тоа што мислите дека сте повикани или мислите дека треба да го правите, правете го со цело срце, правете го како за Бог. Амин. Ели ме праша, вика, ми пиша, знаете, не е мала работа да дојдете тука и да отварате служба. Стварно не е мала работа, ама ја им кажав, да имате трема, што и да биде, вие само да си терате. Јас така сум се храбрил. Тере, Господ е со вас и нема што. Или ме праша, вика, што ќе зборуваш, дали ќе бидеме во согласни. И го кажав насловот и она вика, па ќе нема. Викам, ќе видишите како ќе бидеме согласни. Така да, Светиот Дух, самиот Исус кажува, бидете ко овие деца или не ги презирете децата или не знам. Така да, Светиот Дух е исти, не само вчера и денес, него и во мене и во тебе, и во вас. Да, Светиот Дух е тој што ги води работите. Јас сонувам многу, али ретко ги кажувам со новите. Сакам да ги испитувам, да видам, верувам дека Господ зборува преку сонови. Не можам поинаку да верувам, зашто гледам дека многу работи, многу битни работи во Библијата, но и во нашите животи ни биле укажани преку сон, ни биле пророкувани преку сон. И така да јас верувам, не сакам многу да зборувам за сонови, а посебно не додека нели не ги испитаме, иако некои сонови се испитуваат, а некои се само за потврда и знаат одма што е, како е. Баш Савајлеот таков сон сонував, али од друга страна треба да бидеме мудри. Знаете, треба да бидеме мудри за да не разберат луѓето погрешни, да станеме ние некој си соновник или не знам што, каде што ќе ги објаснуваме соновите, така да мора да бидеме мудри и во тоа. Сонував еден сон што ме охрабри и верувам дека и вас ќе ве охрабри. Прво не го разбрав, Сабајле кога станав и преска додека спремав од ова што ќе зборам и Господ ми даде баш објаснување што значи за мене, а и што значи за црквата тој сон. И сонував, секогаш кога го сонувам моето родно место Извор, сонувам убави работи. Така да Господ сигурно ме охрабрува со тие убави работи што ми се случувале како дете нели во Извор, ама е сонував црквата во Извор, али е сонував црквата, но не во овој формат.
можеби и во формат како што мене повеќе ми се допаѓа. Бевме седнати на една голема маса, значи баш беше голема маса, сите споседнати и си зборевме многу убаво. Сите очекуваа јас да зборувам, да проповедам, ама и после Господ ми кажа дека вака изгледа кога ти проповедаш. И ми дојде потврда дека уствари и многу други ми рекле, кога ти проповедаш, кога ти ни зборуваш, се чувствуваме опуштено и имаме атмосфера нели приемчива каде што сме како фамилија. И ја тоа го сакам, ја тоа сум го сакал од секогаш и ќе продолжам нели истото да го сакам. Јас ве чувствувам сите вас како фамилија, а верувам и во истото, и затоа беше тој сон. И имаше луѓе, имаше многу смешки. Нема да ви кажам кој ги правеше најголемите смешки, нема да спомнувам нели имиња, но од десна страна седеше жена ми, а од лева страна седеше еден човек што многу ми значи во животот и нели ми значел и ми значи и ќе продолжи да ми значи. И бевме во така некоја блиска средба, он беше потпрен на мене и едноставно толку се чувствуваше сигурно, но и обратно. И јас, и така знам го галев по главата и го бакнував одзгора на темето. И Господ тоа го прави меѓу нас. Господ не ги зајакнува нашите врски, Господ ги зајакнува нашите, како да кажам, нашите не само нели меѓубрачни врски, него и пријателски врски. Ако сакате кажете ги црковни, може некој од вас тука се знаете само идејќи во црква. Но Господ ги зајакнува тие врски. И едноставно чувствувајте се како семејство. Бидете дел, чувствувајте се како дел од едно големо семејство. И семејството се проширува. Знаете, вие имате братучеди втори, трети што не ги ни познавате. Ама не значи дека тие не ви се братучеди втори или трети. Така да и ова семејство тука што го знаете, го познавате, на голема врата, големо по големо од колку што можеме да замислиме. Така да бидете отворени да спознавате нови луѓе, да спознавате, да правите пријателства и навистина да го чувствуваат луѓето и тоа што јас сум го чувствувал, таа состојба на семејство. Така да, лично за мене беше големо охрабрување тој сон, дека не само ја кога зборам, него оваа црква е, ако можам да кажам така, фамилија. Да. И понекогаш дури, нели, ние се однесуваме како грчки стил. Ние сме во некој амфитеатар каде што еден ни зборува и сите слушаме и расудуваме дали е правилно и дали не е правилно, но ја го сакам оној дел каде што не само ќе расудуваме што е правилно, што не е правилно, него ќе бидеме отворени да примаме. Знаете, кога си отворен, некои работи не ги разбираш, ама ќе ти легнат. Покасно ќе ти легнат. Некои одмама, некои покасно, али ќе легнат. Така да, немојте да идете на службите само како некој да видиме дали овој што ќе каже човекот е точно или не е точно, или па да бидеме, види, тоа е убаво, али во Америка таму во некоја црква или не знам во Русија во некоја црква таму многу пубаво се зборува. Знаете, ние со причина сме таму каде што сме и до кога ќе бидеме, истото тоа е со причина, така да допринесуваме таму каде што сме. Без разлика можеме да расудуваме, да знаеме каде и подобро и полошо, но да не си го занемаруваме тоа нашето и вистинското. Амин. Убав наслов имам: разумна служба или логикен латраин. Тоа е на грчки и нема врска со двојазичноста што ни се случува. Нема врска, ова си е грчки изворно, така како што е напишан, нели, Новиот Завет. Али разумна служба на грчки е логикен латраин. И после тоа ќе објасниме што точно Павле мисли со таа разумна служба за која сите сме повикани. Таму пишува сите. Ние сите имаме различни служби меѓу нас. Према даровите што ни се дадени, така? Различни служби. Но оваа служба, како и онаа служба за помирување на народот со Господ, е дадена за сите. А таа е разумна служба. Што таа внесува, ќе видиме понатаму. Али она за која Ели се мислеше дали добро го кажа или дали сме во ист такт, ако можам да кажам, ќе го прочитаме прво. Најди го Марко 1:22. И се чудеа на неговата наука, зашто тој ги учеше како оној што има власт, а не како книжниците. Ели ни зборуваше да одиме во авторитет, зашто Исус ни дал авторитет. Еве го тоа. Он го препознава, за разлика од сите други, на друго место или изворното е закониците, што е слично,
го препознаваа и гледаа нешто подруго од закониците, што им зборувале во исто време, исто нели за Стариот Завет, за писмото, за петте книги и така. Тоа што они го препознаа беше дека овој Исус овој пат ни зборува како некој со власт. Како некој што има власта и кога ќе каже, не е само убаво кажано, него тоа нешто, од тоа нешто произлегува дело. Така да сум пишал, што значи тоа поучување со власт? Ти менува светоглед, си имал еден светоглед кон работите, така? Јас светот го познавам, не знам како културна, некултурна, нели, а јас светот вака го познавав, јас светот го мислев за ваков и таков, и наеднаш Исус ти иде и ти го менува светогледот. Зошто? Зашто неговото учење има власт да го направи тоа. После тука сум пишал, ти менува теологија или наука. Си верувал во една теологија, нели, наука за Бог, и наеднаш Исус ти иде. Ова за евреите значело многу, луѓе. Тогаш за тие околните народи кај евреите не многу значело, али за евреите значело многу. Иде некој и им ја менјава теологијата. Она што беше свето за нив. Она што пишува дека било славна служба. Тоа беше законот. Тоа беше тој цел, нели, тоест не цел Стар Завет, али законот, Мојсевиот закон. Тоа беше за нив света служба. Славна служба. Павле вика, таа беше славна, колку е пославна оваа сега другава. Што Исус се кажува. Така да за нив значело многу. И наеднаш иде некој и ти менува се. Ти менува делување. Оваа служба или овој говор на Исус или ова слово на Исус не те остава ниво само умствено да ги разбереш работите и да ти е доста. Ова учење на Исус, оваа наука на Исус делува. Делува. И секој еден од тука може да го потврди тоа. Тој што го примил дека навистински тоа делува. Во различни сфери на нашиот живот тоа делува. Ќе видиме понатаму. На крај сум пишал, ти менува живот. Оваа наука, што сега Исус им ја зборува, и менува живот. Знаете ли што е тука главната поента? Неговата наука е жива, сум пишал, и делотворна. Тоа значи дека не те исполнува само со знаење, туку ти дава мир, слобода, радост, произлегуваат дела на исцеление, чуда, знаци, пророштва и друго. Најди го Јован 1:14. Ќе видиме тука каква власт дава Исус, освен она знаење што го здобивме. И Словото стана тело и се всели меѓу нас, полно со благодат и вистина, и ние видовме неговата слава, слава како на единороден од Отецот. Океј, не ова, малце погоре, ама ја ти ги пратив вака. Добро, не е проблем, ја можам да го прочитам. Океј. Ово е 14, негде таму 11. Исус тука им викаете и не мора да го бараш, Исус тука им дава слава да станат Божји деца. Им дава власт да станат Божји деца. Така да, една од власта, од учењето на власта е тоа дека ние станавме Божји деца. Го најде? А на сите што го примија им даде право да станат Божји деца, но оние кои веруваа во неговото име. Кој го потврдува тоа во нас? Знаете, ние, ако сме без Светиот Дух, оној што го потврдува, ако ние само научиме, колку работи памтите од 1 до 8? Многу малку. Или од факултет? Стварно многу малку. Ги памтите работи оние што после тоа ви биле како расположливо средство да ви требале за работа или за било што, али ние забораваме.
Затоа имаме некој што го потврдува тоа во нас, а тоа е Светиот Дух. Кога забораваме дека сме Божји деца, да не потсети. Кога забораваме да се понашаме како Божји деца, да не потсети. Ако на Исус науката беше само наука, таа ќе случеше само на факултет, и најверојатно јас и многу други, и меѓу вас ќе не можеа тука да стојат или ќе можеа ни да зборат, зашто ќе немавме факултет за истото. Но на вистината секогаш се прави паралела. Нели? Ако не е тоа, тогаш значи е ова другово. Така да, чим Светиот Дух е во нас, тогаш ние можеме и имаме власт исто онаква, како што Исус им зборуваше на евреите, да ги правиме овие работи што ги спомнав и ќе ги спомнувам понатаму. Поради тоа што сме Божји деца и Светиот Дух живее во нас, имаме власт за истиве работи. Затоа Библијата не поучува да никаков, ама баш никаков, лош збор не излегува од нашата уста. Зошто? Зошто Исус, Јаков само што свикаа и Јован да фрлиме оган, он им рече: немојте, дечки, вие несто тој дух. Зашто знаеше дека им даде власт, дека ако повикаат, на вистина ќе падне оган. Ние имаме власт, никаков лош збор да не излегува од нашата уста. Туку, следното што е? Ако не е лош, како рековме со вистината, ако не е лош, тогаш е полезен за изградување, за охрабрување. Амин. За поучување. Најди колки, додека јас зборам, Првозаконие 7:17. Сум пишал зборови што ќе донесат плодови, и тоа добри плодови во нашиот живот и во животот на другите. Ќе ви кажам еден пример, што се случи на неколку пати, тој ми е само еден пример, што ми текна во моментот, ако ми текнат уште можам уште да кажувам, зашто некако примерите се најопипливи до луѓето, и кога ќе слушнете дека нештото на вистина се случило, дека на вистина тоа не било само кажано, него имало во него сила, власт и да се оствари, и тогаш на луѓето им станува поприфатливо. И имаме еден случај, ќе се препознае, нели, тој што е во случајот, али не се битни сега, нели, луѓето, битно е суштината на ова што ја кажам. И една од девојчињата требаше да се крштева и ја реков: ворете се, али дај нека дојде мајка ти да се запознаеме, за да ја кажеме, зашто девојчето, нели, мајки не е од црквата, не ја познаваме. И она рече: добро се. И дојде мајка и возбудена, не знаејќи што ќе биде. Кој се сега овие и како сега моето дете да се крштева. Кога дојде мајка и ја ја пречекав на пред конгрешанска, и некои 10 минути си направивме мове, толку беше, 10 минути, и објаснив се. Жената рече: супере, може, прифаќам, ева ќерка ми, и она си прифаќа, нели? И се случи тоа што се случи. После неколку, можеби, недели, ми иде жената и вака ми вика: Иле, ти не знаеш твоите зборови што ми значеа во мојот живот во моментот. Вика: нема да користам, нели, силни зборови, ама во моментот ми го сменија животот. Да, тука има сила, луѓе. Не ни планирав да менувам живот во моментот. Работата беше да се објасни што е, како е, зашто треба да се објасни. Ние не сме насилници и насила работите да ги правиме. Пред некој ден, истата жена, што во моментот претрпеа и голема загуба и се, нели, во проблеми, си правиме мовет на телефон и ми вика, нели, си зборевме, и после незината ќерка ми кажува, вика: те поздрави мајка ми, и вика: ти не знаеш колку изначел разговорот во моментот. Тоа е
зборење со власт. Не е зборење со власт она што го знаеме од Хитлер или Сталин. Го разбираме? Некогаш зборењето во власт е најпонизното зборење. Знаете ли во што има власт во вашиот живот? И молчењето. Понекогаш се мудрост да се премолчи и тоа има власт во животот врз животот на луѓето. Зошто? Зашто некогаш на луѓето не им требаат многу или малку зборови. Може им треба гушка или воопшто треба да се премолчи. Зашто Светиот Дух после им открива на луѓето. Ние сме ревности да кажеме што повеќе работи. Момент кога човекот е послаб, ти се доверил за нешто и ти во најдобро се сакаш најубаво да биде. И понекогаш сме ревностни толку многу да им кажеме на луѓето што повеќе бреме може да се донесе, него да се донесе охрабрување или се. И затоа понекогаш молчењето е исто така. Има власт. Амин. И го најдовме. И затоа треба да внимаваме што збориме. Нели рекоме, никаков лош збор, напротив, секаков убав збор. Видете го, Господ што им вика тука на евреите, нели ги носи низ пустината, 40 години поминуваат, се бунтуваат, не им е јасно и вика, ако кажеш во срцето свое, овие народи се побројни од мене, како можам да ги поразам? Ако кажеш во срцето твое, овој проблем е поголем од мене, е поголем од мојот Бог, како Бог ќе ти помогне? Да бидеме мудри, што ќе кажуваме, за да не му ја зимаме силата на Бог. Бог пак ќе остане силен, но ќе не може да биде силен во твојот живот. Да бидеме мудри што изговараме. Амин. Како ќе ги поразам? Ако ти цело време зборуваш, не можам. Како ќе те исцелам? Или како ќе го видиш што е исцеление во твојот живот? Ќе видиме понатаму. Ако цело време викаш, болен сум, не ме бива. Болен сум, не ме бива. Во нашиот живот, што и да правиме, послушате го, ова е многу силно. Во нашиот живот, што и да правиме, треба да правиме атмосфера на вера, треба да правиме атмосфера на радост и мир. Без разлика ни што поминуваме, тие работи не креваат. Најди го Римјани 12:1. Ова што го зборувам пред 2 месеци, нели зборував за Христос, тајната што нам ни е откриена и верувам дека тоа не беше доволно и така да и тогаш нели ветив нешто дека ќе сакаме малце бар јас така сакам подлабоко да навлегуваме во тоа, нели, не само кој е Христос, него кој сме ние во Христос или што се можеме преку тоа име, што се можеме преку нашиот Бог и верувам дека не сме повикани за палушал, ако можам така да кажам, или не сме повикани за просечност или за друг збор употребете не за лаици можеме да бидеме за некои работи и тоа е така, ние понекогаш се правиме многу паметни за многу работи, али за некои работи сме лаици, но не сакам површни. Сакам да навлегуваме во длабочините на нашиот Господ, во нашите длабочини, во длабочините на луѓето. Знаете, нема ништо да Господ ти дава да гледаш длабоко во луѓето, зашто така ќе знаеш зашто точно, прецизно треба да се молиш, да се застапуваш, да благословуваш, да уште не знам што, да охрабруваш, да утешуваш. И кога видов во таа проповед, случајно овој стих ми дојде прв, и кога видов дека во таа проповед сум го искористил овој стих, така да ќе сакам сега можеби малку да го образложиме повеќе. Затоа, браќа, ве молам, заради Божите милости, на друго место беше искористен друг збор, не ми текнува моментот, ако ми текне ќе ви кажам, да ги принесете вашите тела како жива и света, богугонна жртва. Тоа нека биде вашата
разумна или логикен латријан. Тоа нека биде вашата разумна служба. Што да ни биде нашата разумна служба? Ова е тешко, луѓе. Вака читано. Добро е што сме црква на благодат, разбираме благодат. Ова во моментот, додека не го објасниме, е тешко. Што вика? Да ги принесеме нашите тела. Не вика сега духот. Он расудува, па он може. И можеме да се вадиме, ама ние со духот. Него вика вашите тела како света и богугонна жртва. Тоа нека биде вашата разумна служба. Ќе видиме што понатаму, јас мислам. Грчкиот збор овде, или зборови два се, нели, се логикен, латријан, што во буквална смисла значат логично обожавање. Иако тука го имаат преведено како служба, на друго место е преведено баш обожавање. Баш worship. И напишаме на многу убава изрека, кратка, ама многу убава, и мислам дека за прв пат вака сум размислувал, а тоа е дека има две логики. И тука сум пишал духовната логика ја надминува умствената. Ама ева, ја гледаме. Вика логикен. Во превод значи логично обожавање. Така да имаме духовна логика. Ќе прочитаме после тука на што мислам. Што ја надминува логиката на разумот. Логиката на она што разумот ти го зборува. Со Коки зборувавме, зборуваме за принципите на Бог. Принципите, знаете како добрината на Бог што е да и амин, и принципите се на Бог да и амин. Зар тоа за принципите не се логика во Господ? Али не се онаква логика како што ние преку умот можеме да ја разбереме. Најди го Лука 9, 24, 25. Еве, што од прилика јас гледам како разумна служба. Она што го кажав, нашите тела да ги даваме како света и богугонна жртва. Видете, веќе нас не ни треба жртвеник и годишно еднаш или према потреба да носиме ние некој на жртвеникот. Тоа нас не ни треба. Последен жртвеник, тоест место за жртва беше крстот и последна жртва беше Исус. Но видете го Исус што вика. Зашто кој сака да го спаси животот свој, ќе го загуби. А кој ќе го загуби животот свој заради мене, тој ќе го спаси. Зашто каква му е ползата на човека ако го добие целиот свет, а себе самиот се изгуби или направи штета. Јас овие стихови ги гледам како разумна служба. Тешко е. Сега чекај, што да оставам ја од мојот живот? Како јас да го изгубам мојот живот? Видете, кога збори тука за телото и за богугонна жртва да го придадеме, ги мисли за оние телесни работи, што духот може да биде врз нив, што може да ги смени во нашите животи. Ни станува малку јасно околу ова? Исус им вика, луѓе, загубете го вашиот живот ради мене и ќе го добиете животот, и тоа не било кој, него животот во изобилие. Ништо не можеме да изгубиме повеќе од она што Исус може да ни даде. Многу, многу повеќе. Ништо, луѓе, ни влакно, пишува од косата, нема да изгубите повеќе од она што Господ може. Никогаш не можеме да се оштетиме повеќе од она колку што Господ не благословил. Никогаш повеќе не можеме да се, како да кажам, не само оштетиме, него да се изругаме сами на себе од тоа колку што Господ повеќе не оправдал. Затоа ако некои работи не идат, не ги пробувајте. Тоа по нашки се вика удирање со глава во зид. Дозволете за момент да го изгубите животот за Христос, за да се најдете таму во средината на Христос. И од таму појасно да ги гледате работите. Кога е Скопје магливо, како што ни е периодов и загушливо и
Вонно едва го гледаме. Но кога почнува да паѓа, да се трга маглата, ние вонно, и има денови каде што вонно ептен убаво се гледа. Барајќи го животот да го придобиеме овој свет, понекогаш се губиме самите. И не знаеме кај се. Али, кажувајќи му да на Исус, го добиваме оној вистинскиот живот, за кој што си и создаден и роден. Амин. Затоа овој стих го гледам како разумна служба. Дај се или предај се на Исус и никогаш нема да бидеш, како да кажам, ќе ми текне. Сум пишал да ги принесуваме телата како богугодна жртва, значи сме го навикнале телото, тоест делата на телото, да бидат под контрола на духот. Тоа е тоа, да принесуваме нашите тела. Знаете што значи тоа? Да го навикнете телото, да се радува. Да го навикнете телото, да слави и да обожава. Логично обожавање. Овие работи се духовна логика во нашиот живот. Овие работи духот ги препознава. Што сум пишал тука? Да се чува како храм на Господ. Тоа Павле го кажува, чувајте ги вашите тела, зашто тие се храмови на Светиот Дух. А ова се е можно за нас преку Духот со голема буква. Ова се е можно за нас преку Духот. Најди го да го потврдиме и 1 Петар, 2 глава, 5 стих. Вие кои, како живи камења, сте вградени во духовен дом, свештенство свето, за да принесете духовни жртви, кои му се на Бога пријатни преку Исус Христос. Ќе препознаете тука на друго место Павле кажува какви жртви? Благодарнички жртви преку нашата уста. Преку она што зборевме за на почетокот, нели? Преку власта на нашите зборови. И смртта и животот се власта овдека на јазикот. И не знам дали памтите кога зборував еднаш за Бог е добар, кажав дека ако нашиот јазик, нели, и јазикот на сите, е сетило за вкус, тогаш да го вкусуваме повеќе Бог и да зборуваме живот во луѓето. Амин. Ако вкусуваме нешто друго, тоа ќе го зборуваме. Али да го вкусуваме повеќе Бог, за да видиме колку е добар и да донесеме живот во луѓето. Амин. Сум пишал, на логичната духовност највеќе се противи умствената логика. Како тоа? Што мислам? Биди понизен. Како да не? Сигурно. Биди послушен. Нема шанси. Види светов како реагира и успева. Ните послушен, ните понизен. Умот така зборува. А овие работи се духовни. Биди дарежлив. Да бе, мене некој ми дал нешто во животот. Препознаваме ова својствено ние. Радувај се. Ти не гледаш ли што ми се случува во мојот живот? Колку е тешка ситуацијаве? Како да се радувам? Моли се, немам време инаку, радоби. Охрабрувај. Види, абе убаво. Ама повеќе ми оди со критиката. Знаеш, го држам човекот на штрек. Се наоѓаме понекогаш во таква ситуација. Али, држете го на штрек, ама и со охрабрување.
Ако сте повикани некого да држите на штрек. Ако не, немојте. Охрабрете се вие, за да може и вие да охрабрувате. И многу други работи. За мене исто така разумна служба е да сведочиме што Господ направи во нашите животи. Поразумна служба од ова нема. Што нашиот Господ направи во нашите животи? Најди го коки исто кај повторени закони 1.31, ај првен 6.23. Многу убав стих, нешто што сакам да го прокламирам додека го зборам врз нас. А еден ден синот твој те запраша велејќи: што значат тие заповеди, наредби и закони што ви ги заповедал Господ вашиот Бог? Што значи се тоа што го слушате сега во наш контекст? Што значи се тоа што го слушате, што го читате, што Господ ви го збори, што црквата ви го збори? И вика: тогаш кажи му на својот син: ние бевме робови на фараонот од Египет. Но Господ не изведе од Египет со незапирлива сила. Кога ќе ве прашаат, посебно идните генерации, и го ќе кажат: што беа тие? Кажи му: Египет потсетува на робство. Фараонот потсетува на робство. Тогаш кажи му: бев роб еднаш и Господ ме извади од тоа робство. Бев болен еднаш и Исус ме исцелува од таа болест. Бев несигурен и Господ ми даде сигурност во Него. И уште многу работи што ќе ги препознаете и за кои може да се прокламирате во себе. Со незапирлива сила и покажа Господ знаменија и големи чуда во нашиот живот и порази против робството. Што е спротивно на робство? Како беше? Слобода. И порази против Египет, против фараонот и против целиот негов дом. И нас не изведе оттаму, за да не воведе во оваа земја, за која им се заколна на нашите предци, дека ќе ни ја даде. Не избави од овие работи Господ. И ова последново значи дека тоа што ни го ветил, ќе ни го даде. Према времињата, кога ние ќе покажеме зрелост, ентузијазам. Ова не е правило за да го ограничиме Господ дека не може да направи повеќе од тоа, луѓе. Ова е за зрелоста ваша да порасне во вашиот живот. Зрелоста наша да порасне во нашиот живот. Затоа е подобро да си признаеш дека Бог те знае подобро него ти самиот. Ако јас на нешто се противам или се нервирам, е тоа ако ќе слушнам дека луѓе изговараат од нивната уста или не мора да изговараат, прават работи што само за нив се и што само нив ги засега. Ја не знам, ама ја не можам така. Така да, ние не сме повикани, ако нештото го правиме, само нас да не засега, него сме повикани генерацијски да оставаме работи. Како што и имаме пример во континуитет што се случува пред нас. Не знам кој беа у четвртокот, слушна, имав откровение дека во војна ко се оди и кога имаш зид, сте гледале по филмови, или кој би у војска, ги знае тие пешадиски пречки што ги поминува, и некогаш одиш заедно, имаш пречка пред тебе и некој ти прави индијанска, каубојска, војничка, како сака да ја кажете, за да се искачи тој горе, и тој горе не оди сам. Оди во сигурна смрт. Тој од озгора подава рака и ги качува другите. Се наоѓате ли во ситуација кога некој се навеннал во вашиот живот за да може да се качите негде? Да не бидеме луѓе што ќе продолжиме сами, него да подаваме рака, заедно да одиме. Зошто? Зашто заедно сме посилни. Амин.
Најди го исто овој прва глава 31 стих од повторени закони. Ова сакав да го прочитам зашто во друга Библија и уште поубав превод прочитав, ама суштината е таа, вика и во оваа пустина како што видовте, и во она што ви се случува во нашите животи, во вашите животи. Господ, вашиот Бог ве пази како што човек го пази својот син. Како што човек го пази својот син. Господ не пази како што човек, како што таткото си го пази својот син. Она Гого што го читаше, кој од вас на вашите синови ќе им даде нешто? Змија или не знам камен. Така? Така да, а колку Господ повеќе нас не чува и не пази. Така да не сте сами во она низ што поминувате во моментов. Дури да не изгледа така, дури оно што го реком и маглата да има, знаете дека вонно не е поместено. И дека кога ќе панне маглата, јасно и убаво ќе го видиме. Вонно, и ова символички крстот е на вонно, така ќе го видиме и она каде што и ние сме заковани и воскреснати во Христос. И ајде за крај. Ајде за крај најди ги Дела 9 глава 33 до 35. За крај, не знам колку зборев, али тоа најмалце битно, за крај сакам да се молам. Мислам дека од прилика скоро секоја служба на крај оставам простор да се молам и ете, некој ако не мора да излегува напред, али ако сакат и напред може, има луѓе меѓу вас што исто сакаат да се молат за луѓе, исто веруваат дека Бог исцелува, дека Исус е исцелителот. Амин. И така да на крај ќе се молам, али секогаш пред да се молиме, убаво е да ја подкренеме малку верата во сите нас. И затоа ќе ги прочитам овие стихови. Може да ми отворите водата, кој? Каде пал. Таму пак најде еден човек. Ова е Петар. Ова е Петар, силен. Само што влегува Светиот Дух во нив, во Дела апостолски, нели се случуваат тие чуда, и каде што оди во сила, како што зборевме, нели и на почетокот, со власт ги прави работите. И вика, таму пак најде еден човек по име Енеј, кој цели 8 години лежал на постела, зашто бил неподвижен. И Петар му рече, слушај, ај не се занесувай, стани исцелен си ти. Ова ја така го разбирам. Буквално Петар со таква сигурност. И Петар му рече, Енеј, тебе ти исцелува Исус Христос. Стани и направи си ја постелата сам. Не ги малтретирај, луѓето да ти ја прават. Амин. Прокламирате го во вашиот живот. Сигурноста во Христос прави чуда. Довербата во Христос прави чуда. И тој веднаш стана и го видоа сите што живееа во Лида и во Саран и се обратија кон Господ. Исцелението не е секогаш знак дека некој ќе се спаси. Ама во голема мера е. Во голема мера е. Исус им вика, одете, поучувајте и исцелувајте. Не им вика спасувајте на учениците. Мој е тој дел на спасение. Ја го завршим на крстот спасението. Али оди на крај им вика, одете и во моје име поучувајте, во моје име исцелувајте, во моје име крштевајте. И најде го исто 40, многу брзо му случувале на Петар работиве. Одма во 40-43 стих, потикнати, кога еден ќе биде исцелен од вас, потикнува вера кај друг. И еве го ова, потикнати, вика, Петар од кога ги стера сите надвор падна на колена. Го викаат, Табита, срничката. Така, Табита значи срна во превод. Срната. Вика, Петар од како ги стера умрела. Од како ги стера сите надвор падна на колена, се помоли, па се сврте кон мртвото тело и рече, Тавита, стани. И таа ги отвори очите своји, го погледна Петар и седна. А Петар тогаш и подаде рака и ја подигна. Тогаш ги повика светиите и вдовиците и им ја предаде жива. И ова се разгласи по целата Јопија. И мнозина поверуваа во Господ. А Петар, и тука пишува мнозина, не пишува сите.
али и за тие малкумина што биле, Господ е Господ и надежта е тука. Може не со ова, може не со твоето сведоштво, ама со сведоштвото на друг. Знаете на колку луѓе сум им зборувал? И као ништо. И првен те засега тоа, ама после кога учиш, како учиш во Господ, така сваќаш дека не ја. Друг ќе дојде некој, трет понатаму ќе му сведочи и се случувало. Амин. А Петар престојуваше долго време во Јопија како некој си кожар Симон. Му се зарнило во Јопија. Зошто? Видел многу чуда и знаци. Така да на изјава на овие стихови, на она што веруваме, дека нашиот Исус е исцелител. Јас ќе се молам, секој што има болно место, секој што има проблем во животот, едноставно нека прокламира заедно со мене. А кој сака после служба слободно нека дојде, ќе се молиме. Океј? Тато, фала ти за оваа вечер, Господе. Фала ти што од Тебе поттикот, од Тебе е науката, разбирањето, знаењето, но и силата да правиме работи што не сме биле не сме ни размислувале, Господе, а сме биле повикани. И фала ти, Господе, што навистина ти дојде да донесе живот, и тоа живот во изобилие. И тој живот не може да биде со болести. И затоа јас прокламирам секоја болест да си оди во името на Исус. Нема никаква власт врз ниедно од вашите тела, буквално никаква. Така да си оди во името на Исус, да дојде слободата што израелците ја видоа во Египет, да дојде слободата што вие сите ја почувствувавте некогаш. Така да држете се на таа слобода. Фала ти, Господе, што навистина имаш исцеление за тироидна, исцеление за стомак, исцеление за срце, исцеление за главоболка. Немојте да кажувате, глава ме боли, ништо не. Да си оди се во името на Исус. Амин. Фала ти, тато. Фала ти што ако некој го боли нога, ако некој има мачнини во пред спиење, во самото спиење, да си оди во името на Исус. Јас прокламирам и сите заедно прокламираме да си оди во името на Исус. Кој не може да забремени, да забремени. Кој сака да забремени, да забремени. Кој, Господе, прокламирам, Господе, живот во секој еден дел од нашите тела, Господе, во секој еден орган, кој има проблем со желунник, со 12-палочно црево, да си оди во името на Исус. Кој има проблем со хеликобактер, да си оди во името на Исус. Алелуја, синдире на мана, сандире, како што Петар, Господе, како што Петар ни покажа, Павле, како што ти ни покажа, Господе, како што ние видовме во нашите животи. Јас на таков начин прокламирам да видиме сите поединечно и сите да дојдеме со, не само со откровение, него со исцеление, да дојдеме сите со збор дека навистина тоа нешто се случи во нашиот живот. Фала ти во името на Исус. Амин.